Лекарите не очекуваат дека високите бројки на ново заразени меѓу кои има и деца драстично ќе се намалат. Доктор Поповска за Алфа вели, рано е да се каже што ќе биде за 10 дена од сега со епидемиолошката состојба, но ако се отворат училиштата, треба да се почитуваат оние основни мерки за да се спречи ширењето на вирусот меѓу децата. Амбулантите во овој момент се преполне. Имаме над 100 прегледи во текот на 24 часа, каде што децата на вистина побаруваат, амбулантски прегледи побаруваат, грижа, меѓутоа таа бројка кој се повеќе се зголемува, јас се сум дека може би ќе можеме и да одговориме постојано, бидејќи веќе 2 години работиме во оваа ковид пандемија и навистина треба да направиме некои мерки кои што ќе ги заштите децата и затоа одлуката во овој момент на овој пик во пандемијата е навистина исправна. Децата се асимптоматски носители на вирусот и многу лесно може да го рашират без да знаат, предупредуваат лекарите. Како решение, педијатрите предлагаат децата и да го почнат второто полугодие на 1 февруари, здравствените власти да обезбедат еднаш до два пати неделно тестирање, а и да се размисли за проверка колку се имуни малите на COVID-19. Така вели доктор Поповска, ќе знаеме колку ни се безбедни децата во училишните клупи. Има барем два пати неделно или барем еднаш неделно за да се детектира коронавирусната инфекција во школската клупа, за да навремено нели се изолира тоа дете и да не представува извор за ширење нели на останатите дечи. Може би треба да се размислува за понатаму, е да видиме како дечињата и со каков имунитет располагаат во овој момент. Може би треба да се размисли да се воведе скрининг за откривање на антитела кај детската популација. Кој од децата има имунитет? Во детската болница Козле во моментов се лекуваат 25 дечиња, кои обично имаат полесна клиничка слика со болки во грлото, но има и такви кои веќе развиле долно-респираторна болест, односно пневмонија или бронхит. Доктор Поповска вели компликации има и кај малите заразени со ковид, но и кај оние деца кои имаат грип. Педиатрите уверуваат дека децата со хронични заболувања најдобро е да примат вакцина, се со цел да се заштитат од сериозни компликации кои ги носи COVID-19.